Јас сум од оние кои каде и да одат, секогаш сакам дома да се вратам. Рисет на Падосет. Друштво, здраво, добре дојдовте во Рисет на Падосет. Јас сум Петар, а денес мој гостин е Драгана Левенска. Ако твојот ум е како мапа, каде мислиш дека најчесто заглавуваш? На ситници. И денеска заглавував на ситници. Да. Тоа всушност за тебе претставува враќање дома? Дали е тоа враќање кон одредено место, кон одреден човек или кон одредено чувство? Многу добро прашање, браво. За мене домот е човек и нормално дека е емоција. Не стан, него баш човек. Кога би можела да разговараш со себе од пред 5 години, што би си рекла себе си и кој совет би си го дала? Би си рекла прво на себе си што се мислеше дека може да биде, што се се случи. Би си рекла дека сум навистина многу среќна и горда што сум истраела некои моменти во мојот живот, а оној совет кој што би го дала сега на себе си е да се гледам и да се чувам повеќе себе си. Драгана, мило ми е што беше мој гостин. Гледајте вечерва Рисет.